Ние, како претставнички на Здружение на активни ракометни ветеранки Куманово, сакаме да ве информираме дека нашето здружение е формирано во 2019 година. Нашата цел е дејност и не само развивање, унапредување и осамостојување на ракометниот спорт во општината и во државата, туку и организирање и учество на општински, државни и меѓународни турнири во ракомет за ветеранки и развој и соработка со други спортски асоцијации во земјата и во странство. Нашето мото е: „Годините не се пречка. Победи ако можеш, изгуби ако мораш, но не се откажувај никогаш.“ Неоспорно е дека во изминатите децении од Куманово произлегоа многу познати имиња од женскиот ракомет, кои оставија голем белег за успесите на нашиот град. Многу генерации поминале во женскиот ракомет, но според многумина, една од најуспешните е нашата ракометна легенда Јасмина Голубовиќ, која во 60-тите години од минатиот век била еден од главните носители на успесите на женскиот ракомет. Многу млада починала, но оставила траен белег во времето во кое живеела и затоа за нејзините игри кумановци ден денес со најубави зборови прераскажуваат. И еве ние сега, после многу изминати децении, поттикнати од нејзините големи заслуги за ракометните успеси на нашиот град, а со цел да не ја заборавиме и да ја изразиме благодарност за сѐ што даде за развојот на кумановскиот ракомет, ние, претставничките на Здружението на активни ракометни ветеранки од Куманово, дојдовме на идеја да организираме меморијален турнир во нејзина чест, кој турнир ќе прерасне во традиционален. Минатата година, под покровителство на градоначалникот господин Максим Димитриевски и Советот на општина Куманово, го организиравме првиот меморијален турнир за ракометни ветеранки на општинско ниво и беше од ревијален карактер. Оваа година продолжуваме со традицијата и многу сме среќни поради тоа. Мораме да напоменеме и дека сме поттикнати од минатогодишната успешна организација и реализација на целиот настан и многуте добиени позитивни коментари од граѓаните во Куманово. Успеавме овој турнир да го организираме на повисоко ниво, односно да го организираме на државно ниво. На овој турнир ќе бидеме ние, активните ракометарки, ветеранки од Куманово, во улога на домаќини, секако и гостите, ветеранки од Гевгелија, Струга и Богданци. Исто така на турнирот ќе се одигра и еден ревијален натпревар од постарите ветеранки од поранешните екипи на градот Куманово, и тоа ЖРК Житомел и ЖРК Куманово. Турнирот ќе се одржи на 2 април, недела, во 11 часот и ги покануваме сите љубители на ракометот да дојдат и да го проследат нашиот настан.